Изминува трет месец откако претседавачот на Советот на општина Центар, господин Мирослав Шиповиќ, е во притвор. Затоа денеска се собравме овде. Јас би замолил ова да не се свати како некаков притисок врз судот, но факт е дека овде истражниот судија кој што неосновано и понатаму го продолжува притворот за Мирослав Шиповиќ. Сега кога истрагата заврши, кога се создадени сите услови да не се повтори делото како прво, потоа кога нема опасност од влијание врз сведоци, кога нема опасност Мирослав Шиповиќ да побегне од државата, затоа што јавноста знае дека тој доброволно се врати во Република Македонија, создадени сите услови да се ослободи господин Шиповиќ да биде во домашен притвор, со што ќе се овозможи тој да присуствува на седниците на Советот на општина Центар. Доколку не се донесе таква одлука, нема друг заклучок освен дека исклучиво политиката вмешала прсти во оваа одлука, затоа што знаете дека во Советот имаме сега, поради притворот на Шиповиќ, однос кој што е нерешен, со тоа што значи дека не можеме да носиме никакви одлуки како мнозинство, односно не се почитува повеќе волјата на граѓаните на Република Македонија, односно во општина Центар. Како пример што значи тој нерешен резултат, покажи последното гласање, каде што поради тоа што немавме мнозинство и поради тоа што советниците на владеачката ВМРО-ДПМНЕ не гласа за, и ден денеска општина Центар не располага со сопственото земјиште и затоа во овој момент се одвива лицитација за едно од најатрактивните, она што остана, градежни парцели во општина Центар. Затоа би сакал да упатам еден апел да конечно се укине овој притвор и да може општината да работи онака како што заслужува и онака како што доби доверба од страна на граѓаните во општина Центар.